Почитувани, додека сите земји веќе говорат дали нивното население има имунитет и колкав дел од истото има имунитет, во Македонија не може да се каже дека има масовна вакцинација. Европа и регионот вакцинираат масовно веќе шест месеци. Неспособноста на власта ги остави граѓаните без набавени вакцини и го зголеми ризикот за да се изгубат уште повеќе животи. Најавуваат за викендов или до крајот на месецов набавка на околу 500.000 кинески вакцини, а повторно се очекувала и значителна доза на Фајзер од Ковакс механизмот. Од јануари па наваму, Филипче секој месец манипулира дека пристигнуваат нови и нови дози вакцини. Тој не кажува, но бројките кажуваат. Во Македонија две дози на вакцини има примено околу 10% од населението, значи далеку сме од колективен имунитет. Што ќе се случеше доколку не се вакцинираше во Србија? До каде ќе оди оваа неспособност на власта? Македонија е на високо петто место на светската листа по бројот на починати на 1 милион жители. Викендов во соседна земја се вакцинира околу 20.000 граѓани, а кај нас само ревакцинација. Овие граѓани имаа и дополнителни трошоци по вина на неспособноста на двоецот Заев Филипче, кои не обезбедија вакцини на време. За колективен имунитет тешко може да се зборува. Заради тоа, ВМРО-ДПМНЕ бара трошоците за пат во соседна земја за вакцинација да бидат рефундирани од владата. Ви благодарам.